Dobro utro, dobar den, nas site slušatelji i gledači na Radio Pela. Daneska v ovoj malku oblačeno mnogo v prilepski den na frekvencijata Radio Pela, kje zboruvame za jedna mnogo važna i potrebna tema v naše to obštevstvo, su nekoliko prekrasni, v slučaju, devojki. Девојки, добар ден на сите. Добро дојдовте во Прилеп повторно, овој пат виртуелно. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Здраво. Фала ви. Фала му на Никола што не днес е в убаво расположение предходно. Добро дојдовте во Прилеп, Радио Пела. Фала ви на сите што одвоивте време да се собереме виртуелно и да поразговараме за една многу важна и што е многу поважно потребна тема во нашето општество. Денеска ќе зборуваме за представата за минување, која што неодамна имавме можност да ја видиме во Прилеп во рамките на театарскиот фестивал Војдан Чернодрински како дел од независната продукција. Би сакал накратко да ги водиме нашите гледачи и слушатели, бидејќи ова е радио што се гледа. Околу представата, целиот концепт, идејата и зошто, како што напоменав, темата која сте одбрале за работа е важна и потребна. Ве поздравувам сите заедно и сите посебно. Добро дојдовте, Марина од Мировна акција, режисерката Драгана Гунин и три од четирите актерки во представата, Афродита Джафери, Емилија Мицевска и Симона Димковска. Здраво на сите! Здраво! Да. Здраво! Здраво! Можем ли да почнеме со тоа како си поминавте на игрите во Прилеп? Некој си помина многу убаво. И си забини со награда. Прекрасно. Честитаме на Емилија за наградата. Благодарам. Да, ви благодарам многу. Добро, ајде, јас ке бидам прва. Игрите се која прекрасни, ние особено се радуваме кога учествуваме, кога сме дел од игрите. Јас многу години кога не сум играла представи, но сум доаѓала и сум ги следала. Впрочем, е најубавиот фестивал во Македонија и мене ми се погоди да играм два пати со две представи, со ова заминување на Драгана Гунин и со Чудна случка со Кучето во ноќта од Драмски театар. И дојдов, бев пресрекна и заминав бев пресрекна и Така да многу ми е драго што бев дел и што си заминав, така доста задоволна и радосна. Да. Марина и Драгана собрале многу вредна екипа, бидејќи и Симона со две представи беше исто така во Прилеп, со танц театарот во продукција со Велешки театар. Но да ги оставиме игрите за некоја друга прилика. Пред да влеземе во некоја анализа на представата, би сакал, Марина, на кратко да те замолам да ја представиш Мировна акција, која е главната мисија. Ние сите знаеме дека темата со која се занимава Мировна акција е мирот и културата на ненасилство. Како настана книгата 13 женски приказни, која е основа за представата за минување, и понатаму ќе продолжиме кон самата представа. Ти благодарам, Звонко, и да се заблагодарам уште еднаш за можноста што може вака да споделим убави искуства, убави чувства и да ги поздравиме, нели, слушателите и гледателите на ова радио емисија. Мировна акција, да, работи во сферата на изградба на мирот, работи преку различни програми. Меѓутоа, не би да одзема многу простор
сакам да се фокусираме на представата. Ова е дел од една наша иницијатива која што е регионална. Вакви продукти има и во Косово, театарска представа која што е во продукција на нашиот партнер Интегра. Представата се вика Бабајде Бабај, татко и татко. Некои од вас, мислам дека Драган имаше можност да ја гледа, така што оваа наша представа за минување е дел од таа наша иницијатива, културата да ја представиме како алатка, која што ќе не воведи во приказните на луѓето кои што имаат лични искуства од војните од регионов, од земјава конкретно. И се надеваме дека ќе пратиме една порака на емпатија. Мислам дека го сторивме тоа со самите прикажувања. И нели да ја доближиме болката и страдањата, меѓутоа на еден многу човечен начин, на еден начин кој што нема да не ретравматизира, меѓутоа ќе не освести за тоа дека треба да се зборува за изминатите трауми. Драгана е долгогодишна сработничка на Мировна акција и Драгана, фала ти уште еднаш за иницијативата да се направи една ваква представа. Самите женски приказни, 13 женски приказни се дел од архивата на Мировна акција. Тие се собрани како лични искуства во 2012-та чинам, ако не грешам, или 11-та. И тоа исто така основа беше и една приказна од книга што се вика Огништа и која што ги зафаќа внатрешно раселените лица. Меѓутоа за самиот процес би оставила актерките и Драгана да продолжиш. Уште еднаш фала ви од се срце за прекрасно сработената работа. Да. Драгана, може, како воопшто дојдовте на идеја овој наратив од собрани приказни интервјуа да го претворите во колективна драматургија и во перформативно ангажирана представа? Бидејќи ја гледав представата во Прилеп, така ја нареков во мојата глава перформативно ангажирана представа. Вие оште што сте режисерка, сте исто активистка, психолог, често посегнувате по теми кои што се заборавени, премолчени, за кои недоловно се зборува во нашето искуство. Вешто посегнувате по раскажување на искуствени приказни. На кој начин престапивте и на кој начин биравте кој материјал е соодветен за склопување на една ваква представа, бидејќи материјалот е прилично обемен? Здрави од мене. Јас се зачудев дека во Прилеп е облачно, пошто тука пука сонце. Така да ви праќам сонце од Куманово. Па вака процесот беше, мислам дека, прилично тежок и истрпен, посебно на почетокот, кога се трудевме да воспоставиме некој начин на работа, затоа што ние требаше прво да се навикнеме едни на други, па потоа на самата тема. И тоа го кажав, мислам и да на тркалезната во Прилеп, дека на првата, втората проба веќе сите плачевме, тоа само од статистика. Јас морав да направам некој простор удобен и безбеден за проби, затоа што ако се плаче на статистика, тога што правиме со другите приказни, каде што има навистина, мислам дека има и податоци кои што ние ги тргнахме затоа што беа премногу тешки за слушање, издржување, за играње и така натаму. Е сега мене што ми беше исто целта е да ги заштитам актерките во однос на играта, затоа што навистина имаше работи кои што беа премногу обемни и премногу драматични, така да мори нив да ги заштитите во самиот процес, а во исто време и да не ја штитите публиката, затоа што публиката веќе долго време, и јас од таа страна и сите ние, долго време не ја премочуваме оваа тема. Така да беше некако предизвик да се најде начинот и тргнавме со истражување, со читање на приказните. И мислам дека според реакциите на проба им дадов простор на актерките секоја сама да се избере една главна приказна која што сака да ја игра, сака да ја води и според нешто да се поврзе нели со таа приказна, со тоа што како што реков извадивме многу делови, променивме имиња затоа што не сакавме никого да изложиме, без разлика што сите тие жени има споделено приказни и мислам дека сите наши приказни под сите стои вистинското име на самата личност, така да меѓутоа сепак решивме да направиме промени затоа што некој ќе дојде на представа, може да се пронајде, мислам, може да го свати тоа поинаку, затоа што
ние не знаеме какви се тие личности, како се однесуваат, а им дадовме некој лик и карактер, и затоа сакавме сепак нели да си добија своја драмска форма, на ден тоа сепак се работи нели за витнес театар, односно театар на сведоштва, меѓутоа пак нели ние имаме нашата работа е да дадеме и своја форма и свој печат и мислам уметничка креација секако на крај. Така. Многу јасно дека работејки на оваа представа како задолжително или очигледно се јавува тоа дека емоцијата е во фокусот на сцената и туѓата травма која што треба да се удоми и на сцена и во собствената актерска игра. Па може би на кратко секоја од вас за собствениот процес, што се случува со туѓата травма кога станува раскажана или индивидуално вдомена преку вашите тела и преку вашите игра, вашата игра, и не се предпоставувам дека од тие 4-5 изведби кои што досега сте ги имали, многу често после представите разговарате со публиката. Некои кратки ваши мислења токму за тоа што се случува со туѓата травма кога е индивидуализирана преку вас, преку играта, и дали емоцијата која што треба да се пренеси сметате дека допира до публиката, бидејќи сепак зборуваме и вие играте за тема која што е очигледна, но целосно не само премолчена, туку и целосно занемарена кај нас како општество. Ние како друштво се однесуваме дека војната никогаш не се случила. Повелете. Кој ќе збори? Многу прашања во едно. Не знам, ајде еве да пробам да одговорам можеби на делот овие прашања. Како е да дадеш глас на еве нешто што го читавме на вистински луѓе, на вистински проживеани случувања и трауми, да дадеш своја емоција, глас на нешто кое што е на хартија, е прво мене лично ми беше предизвик и застрашувачки и страшно многу одговорно нешто да се направи, не само како актер, туку и како човек, затоа што тоа е вистина. Значи, ти интервјуа се вистина и ти треба да најдеш начин како преку актерски израз, како преку своја креација и своји емоции, кои што се може би слични или диаметрално различни на ликот, да успееш да еве додоловиш реакција во публика. Убаво спомнавте вие, имавме повеќе изведби и дефинитивно дека допираат приказните до луѓето, и тоа е тоа што сме сакале да го постигнеме. Јас сум сакала сигурно да добивам таква реакција од публиката, да допре темата и на некој начин да се даде глас на нешто што веќе 20 и неколку години нема глас. Искрено ми беше многу тешко на моменти, бидејќи како што каже и Драгана, имавме многу приказни прочитани, но имавме една сигурна позиција и можност на слобода да одбереме која ќе ја раскажеме ние, секој од нас индивидуално. И јас одбрав тема и приказна која што ми беше близка, бидејќи сепак сум израсната во Куманово, како дете имам поминато доста работи во 2001, исто и мојата поширока фамилија, можам да кажам. Од тука ги црпев, да кажам, тие моменти кои што ми помогнаа да влезам во карактерот, да го изградам и да го водам во текот на представата. Ми беше тешко, затоа што јас требаше да се навратам на мои трауми. Тоа пред се ми беше првата борба,
И исто така имав постојано дилема што ако дојдат луѓето чии што приказни ние ги кажуваме како тие ќе се почувствуваат. Значи имаше многу прашања на кои што постепено одговаравме сите заедно и многу беше интересна, морам да кажам, и предизвикувачка работата со екипа со жени. И некако на некој начин на вистински ја доживав таа женска енергија која што ја носи целата представа и начинот на кој жените се справувале во конфликтот 2001. И за мене беше, мислам, многу научив, не само како актер од целата екипа и од целиот процес, научив лично за себе и за справувањето со своите трауми. И мислам дека ова е добар начин вакви теми да се отвараат, бидејќи на ваков начин вистински допираат до публиката по она што јас можам да го видам како печаток од публиката, бидејќи игравме и во Куманово, игравме во Скопје, игравме во Прилеп, имаше различни реакции, но секоја беше можеби слична во суштината една на друга. И тоа за мене е значи успех и поттик повторно да се игра представата пред различна публика и да се добиваат нови впечатоци што тоа оваа представа носи, што тоа сака да го каже и пренесе. Еве, мислам дека пробав некако да објаснам. Да. Ти имаш искуство со вањата и пред, како тема и предходно, ако не се лажам, во представа на Унковски, приказните да. За македонците во грежанската, во грчката граѓанска војна за градовите Солун и Лерин. Така, да. Колку ти беа различни приказните, колку ти помогнаа полесно да влезеш во оваа авантура со заминување. Бидејќи овие представи што ги спомнавте се имаат случајно доста поодамна, има доста голема дистанца и од принципот на работа и од како да кажам, самиот карактер на тие представи е сосема, мислам, сосема. Може би има некои допирни точки, еве, видете, не сум размислувала на оваа тема, ама може би подсвесно помогнале во овој процес. Интересно прашање, иако морам да признам дека сепак таму се работи за фиктивни карактери и веќе напишан текст. Тука имавме интервјуа, не би кажала напишан текст, доста работевме заедно со Драгана да го сценизираме сето тоа, затоа што доста е захтевно од интервјуа да добиеш ваков продукт како што имавте прилика да гледате во нашата представа, и тоа е главната разлика кога работиш со фиктивен карактер и работиш сепак со реална човечка судбина. Поврзувањето може би е на ист начин, но одговорноста мислам дека е поинаква и пристапот е поинаков. Да. Фала ти, Симона. Емилија Афродита, пред да ви дадам збор, ќе прочитам неколку коментари од наши слушатели и гледачи кои што се надврзуваат на темава. Едното звучи вака. Интересно, но како вие како актерки и жени ги контролирате емоциите на сцена, бидејќи ова за што вие зборувате е кај нас витна таму тема. А освен тоа, освен актерки, сте жени и девојки кои сте полни со емоции. Уф, како ова се издржува. Ух. Мислам дека, како актери, на студиње учиме како да ја разделиме, како да ја контролираме тоа на сцена. Според тоа што го доживувавме од прочитаното, не можевме да ги запреме едноставно. Бидејќи, како што рековте, ова е една табу тема. Јас лично во тој период сум имала 4 години и додека не почнавме да работиме представата, уствари не знаев дека кај мене во село имале ископани дупки кај што може да влезе тенк.
И оствари јас е лично и приватно доживував други сознанија за времето кога се одвивал конфликтот оствари. Не е лесно да ги разделиш, ама на некој начин успеваме да ги разделиме емоциите од приватноста и сцената. Кога станува збор за оваа тема, кажа и колешките кажаа дека не беше предизвик да ја обработуваме. И мојата најголема мотивација беше што често за тоа зборувам и во представата. Кога и да сретнев некој, ќе ме праша што работиш сега, и кога ќе напоменев дека станува збор за тие што ја гледаа представата, за тие што ја немаат гледано, затоа го спомнувам ова. Ќе кажав за конфликтот во 2001 и сите ми се чудеа. За повеќето беше нешто несватливо, непримамливо, нешто за кое можеби ја излегував дека сум можеби глупава што воопшто се занимавам со некаква неинтересна тема. И за мене беше тоа многу страшно, затоа што луѓето кои што не ја осетиле војната немаат никаков однос дека нешто се случило, дека некој пател, дека е жртва на сето тоа, дека нечии животни судбини се навистина, па слободно можам да кажам осакатени, извинете, може би е силен зборот, меѓутоа и за мене тоа беше најголемиот предизвик да истражиме со девојките се што можеме и да бидеме доследни на нечии животни судбини и да го прикажаме баш и за оние кои што не се засегнати од луѓето во нашето општество, ако не се засегнати од нешто, во тој случај нема да бидат активисти, нема да бидат нема да зборуваат за тоа. Значи ако немаат интерес од нештото или ако не се инволвирани. Вистина е тоа дека на факултет учиме да разделиме приватно приватните емоции од она што го работиме. Но јас морам да признаам дека не можев да се соберам и не дури во еден момент не ни посакав да ги контролирам моите емоции, затоа што многу внимателно, да не речам хирушки, пристапив на мојата на моите приказни. И на самото читање јас се вознемирував, дури и сега се чувствувам малце вознемирено, оти тоа некој навистина го поминал и се уште се бори. Нешто што е кога правиме проба за представата, последната моја приказна, јас никогаш не сакам да ја пробувам, затоа што знаат колешките, само ја одминувам, затоа што не би сакам, се вознемирувам, стварно многу се вознемирувам и воопшто немам никаков филтер. Анализата што ја работевме, што ја направивме со Драгана беше одлична и ние во сите наши излагања сме внимателни, точни и присебни сме од она што го знаеме од едукативен аспект, меѓутоа навистина се пуштаме, јас воопшто не се ни штедам и искрено уживам дека нечија приказна ја имам споделено, баш така како што јас сум ја почувствувала и за тоа сум навистина горда за се што направивме како екипа и што навистина не се сопревме во ниту еден момент. Можем уште да зборам, ама тоа е углобала. Да. Во ова представа има неколку клучни работи. Една од најклучните е дека се прекинува тишината, нели, на одредена тема преку ослободување спомени во случајов на жени од конфликтот. И гледајќи ја представата, тука има неколку одлуки кои што како гледач или како публика помагаат добро да се следи исто процесот. Од аспект на раскажување на самата приказна, градење на диалозите, многу
течното преминување од албански на македонски јазик без никому да му смета, дури и да нема никаков превод, представата би можела да се следи многу течно, многу лесно. И тие неколку контрапунктови во кои едниот, например, вие, Емилија, земате учество и сега во однос на тоа празнењето и преминување од една емоција во друго, сакам да го споменам ликот на учителката од Куманово, кој често после представата во Прилеп го дискутиравме со луѓе кои што ја гледаа представата. И да, некои мислеа дека било непотребно, некои мислеа дека било многу потребно. Па, од аспект на нели, емоција и празнење, преминот кон учителката Емилија, која што е многу јасен и бравуровен лик во представата и мислам дека многу придонесува во тоа публиката да мисли дека сепак искусвата може би различно ги манифестираме, но сите ги имаме доживеано. Иако механизмот и манифестацијата на тоа чувство е различна. Навистина има такви луѓе кои што тој лик е поинаков, во текот на процесот разговаравме дека ни треба некаков контраст, затоа што останатите приказни навистина многу тежат. И тоа е и тешко и за слушање, и за следење. А како некаква Драгана, молам поправи ме во случај нешто да не да пропуштам или да сум нејасна. Сакавме да направиме некаква контра на целото тоа. За било која тема во општествените проблематики секогаш има некој кој што е поинаков. Како ликот на учителката. Сакавме и да воведаме малце, тука нема некаков обид за комедија, не станува збор за тоа, станува збор за неспоинаков аспект да се дообјасни ситуацијата, дека некој луѓе едноставно, ете, имало, дека не се плашала да проаѓа никаде, дека она е силна, наспроти приказните на жртвите. Меѓутоа и таа призма е навистина точна, затоа што било која ситуација, секој навистина различно ја доживува. Исто како што ти сега напомена дека и во публика различно го доживуваат тоа. Па и навистина и во конфликтот, секоја ситуација за секого е различна. И да продолжам, не беше намирата да биде да фатиме некаков правец као на комичност, просто само на прекршување на атмосферите и исто така да укажаме дека не сите се чувствуваат дека биле жртви. Ме разбирате, тој лик зборува и за манипулација од страна на медиумите, дека кај нив во малото немало ништо. Тоа се многу битни информации во однос на тие збитнувања, така да и драматуршки беше, се согласивме сите дека тоа би, така мислевме, дека би било потребно да се случи нештото. Да постои, да го избираме тој лик да биде дел од представата. Драгана, прашање од слушателите, гледачите, напишано и дека е до Драгана. Зошто представата се вика носи име за минувања? Васко напишал, ја немам гледано представата, ве гледам и ве слушам со солзи во очите, бидејќи не сум ја гледал, дали режисерката може да одбере барем една приказна, да ја раскажи во неколку реченици и истовремено да кажи зошто таа приказна е одбра во моментов да ја раскаже. Баш тешко прашање, тежок предизвик.
А за минување имав мисла голем пат со насловот и на крајот одлучивме дека треба се вика за минување. Првично беше ми се јаде хамбургер од некоја си наша приватен момост према представата и кога сватив дека е сосема приватно, решив да го тргнам и така дојде за минување. Мислам дека на една проба Ема го спомена и така некако, мислам, отиде со ветар као негде насловот и после некој време пак се врати, пошто ја замолив да Баран и Стефтери што сме записали, затоа што ми беше битно тоа да биде насловот. Зашто заминување? Затоа што сите си одат некаде, мислам си одат од дома и затоа што постојат ликови на кои им одат многу, мислам заминуваат за секогаш од нивните животи. Така да мислам дека беше најсоодветен наслов, они после тоа некој ден се враќаат, сите се враќаат додуше во нашите приказни, меѓутоа останува тој момент кога еднаш дека ќе си одиш дека во себе, мислам, знаеш дека си заминал и дека ништо не може да го поправи тоа. Без разлика ти колку пати ќе се вратиш, нема да се вратиш на истото. Инаку не можам да оделам една приказна. Некако би ги спомнала сите во едно. Си заминува сите од дома и на секој патот е различен. Мислам дека и тоа доста се истражува во три од приказните, дека секој од трите лика поминува низ различен пат. Некоја оди во друга земја, некоја оди во град, во друга куќа, некоја се заминува оди кај колешка дома и една од ликовите на која што сестра е директно вклучена во војната и умира во војната и она мора тоа да го соопшти на незините родители. Може да замислите, мислам, како тоа звучи сега. Мислам дека и доста ладно го кажам, иако не се чувствам така, меѓутоа не можам да си дозволам сега поинакви емоции. А меѓутоа постои некако вака како ќе го кажеш, има некоја вознемиреност и мислам не можеш да реагираш како најрнудно на самите информации затоа што сме луѓе, затоа што секој од нив мислам преживеала некоја загуба. Сега јас кога го кажам ова не кажам дали приказните се македонски или албански и тоа не значи ништо, затоа што вие сепак сочувствувате со сите, затоа што е тешко. Мислам девојката изгубила сестра во едно од приказните и без разлика на страната можеш да се поврзаш со неа како е кога например некој ќе изгуби некој човек затоа што сите сме изгубиле некој или како е например да замислите дека мора да го напуштите домот во овој момент и треба да ги земете најпотребните работи и абсурдот дека ги земате работите кои што можеби не ви се потребни туку затоа што ви се наоѓаат при рака и затоа што сакате да останете некако поврзани со нешто од вашиот дом. Тоа не мора да се пари, например, како што еден од ликовите не ги зима, мислам, не зима пари воопшто. Така да тоа, некои се тие абсурди кои што се истражуваат и кои што на човечко ниво сме ги доживеале без разлика што не сме биле во војни. Мислам дека мене ми беше тоа целта да направам моменти во самата представа кај што луѓето би можеле да се поврзат за да може да ја сватат војната, а да не учествувале директно, затоа што сите сме биле некако пошто основата беше загуба. И сите сме доживеале загуба, така да мислам дека на тоа ниво можат сите да се поврзат со представата, а понатака мислам дека останато тоа е плюс секој или со своето искуство што го носи како гледач, како публика. Да. Конфликтот од 2001 година, исто во нашата свез, во нашето општество функционира малку како изолиран случај. За некого е само прочитана информација, за некого нешто што се случило некогаш, за некого е целосно занемарено. И затоа искуствата на доживување на тој конфликт е многу различен по градови или региони низ државава. Од овие неколку изведби што сте ги имале, дали сте забележале дека луѓето различно реагираат кога се игра во представата Прилеп, каде што во 2001 освен полициски цашот 6 часот друго влијание или друг поголем видлив ефект од тој конфликт немаше, и кога играте например во Куманово, каде што темата е, би рекол, свежа цело време и некако е постојано присутна. Ајде јас, може.
Па за сите, затоа што игравме и во Скопје, во Куманово и во Прилеп до сега, во сите три градови, мислам, беа различни реакциите, со тоа што мислам дека зависи од бројот на публика, затоа што еве во Скопје и во Прилеп снимали поголем број на публика од таа во Куманово, меѓутоа во Куманово беа доста силни реакциите. Јас дури се плашев затоа што знам некои луѓе кои што беа во публика дека директно биле вклучени во самата војна или дека им помагале на луѓето кои што биле засегнати директно од војната. Им беше страв како ќе издржат представата до крај или како ќе поминат, затоа што нели телото ги преживува тие трауми повторно. Сега кога гледаш дека некој на сцена го раскажува, го зборува тоа, не си само, мислам, не е само рациото вклучено, вклучено е цело тело, вклучени се емоциите, така да од тој аспект некогаш имам трема многу, крано на некој да не му се случи нешто, еве најдиректно кажано, меѓутоа до сега и таму беа најсилни реакциите, можам да кажам. Секако на премиера исто така, затоа што сите бе изненадени од темата, дека баш поради моментот дека не се зборува до сега, дека има потреба се зборува и тоа што го кажа ема зошто сега и зошто баш денеска, зошто во премиерата беше минатата година, зошто во 2022 го кажувате, така да различни се реакциите, меѓутоа се секогаш доста силни. И оно што јас го имам забележано е што на претежно добивам коментари за темата, а не за разработка на темата, што некојаш и мене ми е потребно како режисерка да слушам критика, во смисла ова не ти беше добро, ова не ти беше потребно тука, ова може да се работи, да се направи на поинаков начин. Претежно се зборува за темата. И сватив дека темата е поголема од представата, дека идејата е поголема и ради тоа дека има потреба да се раскажува постојано, да се работи, стари не може да се раскажува, да се работи. Со на најправилен можен начин, некако што вика Литка, со невладини, не знам, со проекти, со семинари. Некакви проекти, туку баш колективно да се пристапи малку посериозно. Да, да. Па мислам дека луѓето така реагираат, односно повеќе се фокусирани на темата отколку на представата, бидејќи како што споменавте, јас еднаш на вие, еднаш на ти, ви се извинувам ако ви смета. Како не? Бидејќи темата допира нешто што секој општество треба да го има како силна категорија, тоа е колективната меморија. А ние делумно како општество, намерно или случајно, ова е некој дел кој што се трудиме да го тргнеме неправилно од колективната меморија. И може би затоа повеќе се луѓето фокусирани на темата. Афродита, претходно и ти спомена за твоето искуство, бидејќи потекнуваш и живееш во Гостивар, каде што исто и релацијата и односот и спомените се поинакви. Какво очекување имаш за изведбите во Гостивар и Тетово, кои што верувам и се надевам ќе се случат? Да, значи, као што напоменав, у ствари, јас лично овој процес го доживав на тој начин што немав толку многу информации за конфликтот од 2001. И всушност многу информации јас ги дознав за време на процесот, како што рековте и вие, многу луѓе, нажалост, пропратно го споменуваат или пак се обидуваат да го избришат од колективните сечавања на луѓето. Во Гостивар не знам како би реагирале, да ви кажам. Иако се сечавам во, значи, порано, да речем пред 10 години, се чувствувале повеќе некако тензии помеѓу народот, помеѓу луѓето во Гостивар, бидејќи Гостивар е, што ние во Гостивар секогаш се шегуваме, мултикулти град. Како можеш да најдеш многу националности и многу култури, всушност. Би рекла дека сега, као генерации, што сме, ние сме поддистанцирани. Некако, мислам дека луѓето во Гостивар би го виделе повеќе од едно трето око. Бидејќи сега, срична сум што уствари градот е во некоја си тишина. Не знам, може би е тишина пред бура, не би рекла, но
Сепак и во гостивар потребно и на една публиката да се раскаже и темата од некоја си неутрален аспект, од некој си аспект каде што ти о ствари кажуваш само што се случило, што им се случило на многу луѓе во тој период. Тоа би рекла. Прашање од слушател од Битола. За жал прв пат слушам за представата и многу би сакал да ја види битолската публика. Дали постои таков план? За сега, колку што знам, значи имавме во план да ја дадеме во гостивар и во Тетово или во Тетово, но не знам како се плановите за понатаму. Па не постоеш, ама еве сега ќе постои. Да, тогаш го значи го повикуваме господинот Стефан да не контактираме, поврзуваме и се гледаме во Битола. Темава е преопширна и можеме да зборуваме уште многу долго време. Може би при крајот сакам да ве прашам сите посебно и како девојки, и како активистки, и како актерки, како нечи сопруги, мајки, тетки, братучеди. Начинот на кој што зборуваме сите ние, или ја памтиме, ја споделуваме војната, женското искуство, премолченото искуство на жената низ историјата, зборува за нашите обштествени вредности како заедница. Според вашето искуство, низ вашите професии, вашиот секојдневен живот и представата за минување, каде е женското искуство и војната од 2001 во нашата колективна меморија? И дали воопшто постои? Хајде, можам јас сега. Низ нашата работа, како што спомна Звонко, имаме можност да се сретнеме, да се видиме и да споделиме сеќавања, видувања, ставови околу тоа што се случи во 2001 со многу различни луѓе. Родот и женските приказни се секако секогаш во едни од примарните цели во нашата работа, токму затоа што многу малку е представен како женска перспектива, многу малку се зборува за женските чувства и многу мал и сеќавања и многу малку е присутен во јавниот диалог овој аспект. Сметам дека со ваквиот начин, што е многу проактивен уметноста да ја користиме како алатка за да допреме до многу поголем број на луѓе, од што само што ние ни се во самите кругови, барем јас каде што работа, е многу важно и треба да се продолжи. Секако дека треба да се најде начин, и мислам дека ќе најдеме начин да се испромовира и да има живот оваа представа, затоа што е многу, многу вредна, даде глас на многу жени, даде глас на многу искуства. Така што мислам дека премалку се зборува за родовите аспекти, а уште помалку за искуствата и чувствата кои што жените ги имале во еден одреден травматичен период. Затоа што травмата кај една жена е на повеќе нивоа. Меѓутоа, тоа е посебна емисија за тоа како жената се заживува во нашето општество. Ова е чекор кон да ја доближиме женската перспектива и женската приказна како начин на доближување на човечноста што ни фали во ова општество и како начин на испраќање на порака дека искуствата се важни да се паметат и искуствата се важни да бидат искажани, токму онака како што биле доживејани. Ето тоа. Јас би сакала да кажам дека баш која работевме представата и зборував со еден колега и ме прашува и кажувам дека работам со женски искуства, женски приказни од војната, и кажа, па не може, зошто нема машки, а не сакам тоа да го гледам.
викам, оке, можеш и ти да направиш за машките искуства, меѓутоа сакам да потенцирам дека ова не ги исклучува машките искуства, дека ние не живееме одделно едни од други и дека претежно мажите војувале, така да никако не ги исклучува во ствари. Туку ова е моја идеја како режисерка и како во ова, да кажам, до пред некој време машка професија, веќе не е така, да го најдам мојот простор и женското писмо, и женскиот израз, и искуствата на жените, затоа што многу малку се зборува за тоа, посебно затоа што нели многу, еве, ние имаме приказна на жена која што војувала, меѓутоа поголем број на мажите, и што за тоа страна, како се преживеало сето тоа. Така да мислам, ака не станува збор дека едните се ставени на страна и се нема да разговараме за тоа, туку како, например, да ги случиме сите, како да се изрази оваа страна која што може би седела дома или чекала или нешто правила на поинаков начин, затоа што нашата историја вели дека жените нели претежно тоа го прават, седат дома, чекаат и страдаат и така натаму, а сакав малце комплексноста да истражам што се случува во целиот тој процес и како една модерна жена тоа го гледа и го раскажува. Не исклучува никој, мислам. Ја направи ми представа кај што се и машките искуства, меѓутоа пак ќе бидат, ако ја правам јас, нис некоја женска визура, нема да бидат, не знам, како што би раскажал некој мој колега. Исто како што нели би земал да разработува женски приказни, нема да бидат исти како оваа моја представа. Наша представа, се извинувам. Тоа сакав ја да се надоврзам само на Драгана, дека уствари сите би се сложиле кога се спомнува зборот војна, ние уствари мислиме на мажи кои војуваат. Не сме свесни дека уствари има и жени кои војуваат во војна, има жени кои одат војници, има жени кои загинале уствари во војна. Уствари мојата приказна тоа го кажува, значи сестрата на ликот која оди во војна и уствари паѓа како борец во војна. Исто би се надополнила на Афродита дека женскиот аспект има и на Марина дека има повеќе слоеви. Јас вака од целиот овој разговор можам да си сумирам лично за себе, а може би ќе биде корисно и за слушателите. Некој вид на војна, надворешна и внатрешна војна кај жената, дека тоа е судир можеби на две војни, на надворешниот свет и внатрешниот свет кој се води, бидејќи дали независно со тоа дали жената е директно вклучена на војното поле, да кажам, или седи дома и чека, тоа е борба различна, мислам иста борба само на различен начин. Се водат две војни, можеби три војни истовремено во една жена. Еве, аз имав приказна, еве, можам да ја кажам, како дека млада жена, која што е во 8 месец трудна и се наоѓа во сред војна, како ја неизе? А треба да даде живот, а постојано околу неизе има повеќе смрт отколку живот во секој случај, бидејќи се наоѓа во војна, и која ниво на борби има во една жена во таков момент. Така што се сложувам дека дефинитивно е повеќе слојна и дека таа травма се пренесува на новите генерации. И колку повеќе е потисната и не се разговара, таа ќе излезе во некоја друга форма која што нема да можеме да ја разбереме. Доколку биде продолжувана да биде потиснувана. Затоа што генерацијски дефинитивно дека се трансферираат работи, особено од мајка на своите деца. Според мене многу е важно да се разговара воопшто за било која тема, затоа што во ово општество тешко е да бидеш слушнат, без разлика дали си маж, жена. Да го поврзам нештото со представата, кога за конфликтот воопшто не се зборува и постојано се зашучкуваат нештата, и како што каже Афродита, нели, кога ќе се спомне војна, обично се смета за мажите што одат во... Меѓутоа, војната остава последици на повеќе нивоа и сметам дека во општество не се зборуваат воопшто вистина и не се слушнати проблемите со кои што се соочуваат граѓаните.
не е само дали се тоа женски приказни или машки приказни, просто ние уживавме во нештото, затоа што општо во драматургијата нели е познато дека женските ликови се многу помалку, меѓутоа и навистина е убаво, затоа што е ретко да се работи театар со жени, особено за вакви поинакви теми и многу битни и важни теми, за кои што никој не зборува. А јас секогаш сум расположена да работам за нешто што, за некакви теми кои што никогаш никој не зборува. И да не сакам да должам многу, но навистина морам да споделам дека ние имавме толку убав процес, создадовме такви убави пријателства и навистина овој процес беше и овој избор на актери еден од позначајните во мојот живот, затоа што ние создадовме многу убави пријателства наспроти професионализмот што мораше да го имаме, без разлика што и сите бевме исто. И многу сум благодарна што сум дел од оваа екипа. Се надевам дека сме остварили фини работи. Најмногу ќе ми биде кејф, ако е нештото едукативно, ако било корисно во однос на оние кои што не се запознаени со темата. Затоа што ти овие приказни би требало да ги слушне секој. Тоа е тоа. Благодарам. Да. Токму така. Како што кажа, реактуализација на, на не толку многу давнешни теми од минатото во сегашноста е многу важна и начинот на кој што за нив се зборува и им се доближуваат на луѓето. Се надам дека представава ке живе, дека ке има уште многу изведби и дека ќе се родат и многу слични идеи. Фала ви за муабетот, за разговорот, фала ви што сте посегнале по вакви важни теми и секако да ја поздравиме Мелика Кастрати, доколку не слушаше, четвртата актерка од вашиот тим. Кучето на Драгана. И ви благодарам уште еднаш, се надевам на многу следни средби за важни работи преку театарот и уметноста. Доколку некој сака нешто да каже, сподели, искоментира, повелете. Фала многу за просторот и за интересот и за шансата да се зборува на оваа тема и за самата представа. Исто фала за достапноста на актерките, на Драгана, како што спомна и Ема, мислам дека создадовме, и уствари знам дека создадовме многу убави пријателства и ќе има живот представата. Фала ви на сите од се срце. Фала ви на сите. Фала. Фала ви. Фала ви уште еднаш, имајте убав ден и до некој следно слушање. Пријатно.